Благодарам Мисо Мукич. Повторно ќе се видиме некаде после 9 часот за најновите информации од светот. И ја започнуваме првата тема. Знаете веќе дека во ИТН или информација точна и навремена отвораме 3 теми за дилеми во кои би сакале вие да се вклучите на нашите телефонски броеви 2402-002 и 2402-005. Центар за дизајн и информации и воопшто Центар за иновации. Не кажав залудно информации, затоа што сето тоа е информација и сето тоа е медиум, како една јавна соба, 2 години роден ден и 3 ката забава. Среќен роден ден за јавна соба и добри дојде за Александар Велиновски. Добро време и благодарам на честитките. Да, Центар за дизајн и иновации, но и за информации, затоа што навистина имате што да понудите, имавте досега безброј и информации и иновации, но и сето она што е како културно живење во Скопје. Како се одлучивте најпрвен да го отворите овој Центар за дизајн и иновации? Која беше потребата? Немаше такво место во Скопје? Немаше дефинитивно такво место во Скопје и се уште нема. Потребата, уствари, за еден таков простор ни алармираше, бидејќи беа направени неколку анализи во поглед на тоа што му е потребно на градот, што на вистина му е потребно на градот. Сигурно дека не му се потребни уште еден или два локали каде што би се испијало во неограничени количини, меѓутоа треба еден простор кој што ќе понуди многу повеќе содржина, од кој што при посетата луѓето би излегле малку побогати со знаење и информации. И тоа е и целта, тоа е и трендот секаде во светот, да луѓето не само се социализираат, него и да научат нешто ново во исто време. Тоа го нуди јавна соба веќе 2 години, затоа што секојдневно се случуваат најразлични настани од секаков калибар. На 28 октомври ќе го прославите вашиот роден ден и многу ми се допаѓа и слоганот: една јавна соба, 2 години роден ден и 3 ката забава. Сите 3 ката ќе имаат по нешто. Сите 3 ката ќе имаат... Не делавајте цела роденденска. Роденденска е во тој знак е и промоцијата на роденденската забава. Решивме забавата да ја поделиме во 2 дела. 27 октомври, тоа е петок, е отворањето на изложбата Тито во Африка. Тоа е поклон од јавна соба за граѓаните на градот на Солидарност, односно Скопје. Бидејќи изложбата го носи насловот Тито во Африка, слики на солидарноста. Малку да се навратиме на едно време во кое што малку поинаку живеевме. Постарите генерации ќе се присетат на оној дигнитет кој што го имавме, достоинството, љубовта, среќата што ги споделувавме, и ќе се присетат на колку бевме високо респектирани во светски рамки како нација, како југословени. Вториот дел е во сабота, значи тоа е забавниот дел отворен за сите. И се случува забава на 3 ката, приземјето, првиот кат и сега што туку, да кажам, од скоро отворено и подкровјето на јавна соба. Че настапува Марко Грамофонези или Грамофонџијата. Грамофонџија, добро познат кај скопската публика на приземјето. На горниот кат е Кирил Кузманов, джез ансамбл, потоа следи Алекс Солтиров и DJ One на првиот кат, и едно мало изненадување за публиката, тоа е меш машината на Суерфин, каде што секој еден посетител може сам да биде диџеј и да пушта музика. Да, ги очекуваме ете сите гледачи во моментов што ја гледаат ИТН или информација точно на времена, заедно да го прославиме вашиот втор роден ден. Така е, втор роден ден. Како го прославивте првиот роден ден? Еве сега 3 ката, значи се шири бизнисот, така? Па, катот постоеше, меѓутоа не беше доволно уреден, немаше оние стандард, не ги исполнуваше стандардите за да биде отворен. Сега е да кажам досреден. Сега е достапен. Достапен за јавноста, веќе се користи, има прописен пот, има прописна вентилација, така натаму сите тие стандарди за еден јавен простор се исполни за да може да функционира. Инаку првиот роден ден на звезда беше Марко Настич и беше стварно преголема гужва. Признавам дека
бевме поразени на некој начин. Не очекувавме дека повеќе од 1500 луѓе во исто време ќе се појават во јавна соба, а веруваме дека и оваа година ќе биде истото, затоа и забавата е распоредена на 3 ката, не е са фокусот само на приземјето каде што ќе настапува грамофонџијата. Пред да ми кажете што друго е такимата на оваа роденденска забава и воопшто програмата што ја планирате после вашиот официјален втор роденден, сакам да ми кажете до сега колку луѓе дошле во јавна соба? Колку луѓе се изненадиле воопшто дека постои такво нешто во Скопје и дали го очекувавте овој одзив? Ето, самите кажавте дека на првиот роденден дошле многу повеќе од тоа што сте планирале. Така е. Видите, секојдневно во јавна соба негде помеѓу 250-300 луѓе во просек циркулираат, што е навистина огромен број. Излегуваме негде над 80.000 посетители годишно. Во првата година 80.000 посетители годишно. Годишно. Ние не наплатуваме влезници, зборам за 99% од програмските активности се бесплатни, сем во случај кога други го користат просторот па наплатуваат влезници, тогаш тоа е нивна обврска, меѓутоа активностите што ги спроведува јавна соба се бесплатни за сите посетители. Така тешко е да се измери точно, значи влез до бројка, нели, до посетител. Не мислев до бројка, тама работа, не сме статистика. Во просек да, ниво дали го измерен. очекувавте одзивот и скопјаните доаѓаат, не само скопјани, сите оние што Па од цела доаѓаат Македонија не само доаѓаат и туристи. Доаѓаат и туристи, доаѓаат и голем број на да кажам жители на град Скопје кои што него со гордост го представуваат просторот, постана еден туристички топоним каде што го имате кале, имате матка и имате и јавна соба, значи не е се на ниво на некои локали кои што наликуваат еден на друг, меѓутоа имате јавна соба која што се разликува од се останато во градот. И гледам дека тоа со гордост се прави, а луѓето што редовно го користат просторот на јавна соба за најразлични цели, директно од нив сме слушнале дека го чувствуваат просторот за нивни втор дом. Што навистина не изненади кога го слушнавме тоа од поголем број на посетители. Да. Убаво се чувствувате бидејќи знаете дека им е пријатно, доаѓаат во јавна соба, комотни се, втор дом има, дека им е попријатно и да работат и да се социјализираат, да прославуваат, да научат нешто, токму во јавна соба. Да. Александар Велиновски од јавна соба го имаме во студиото на телевизија Нова во информација точно и навремена. Може слободно да се јавите да го поставите вашето прашање. Ето до Александар, кој настан би сакале да го видите и вие во јавна соба, зашто да не? Центарот за дизајн и информации и воопшто за иновации е отворен за сите вас. Па јавната соба нека биде и ваше сврталиште. Може слободно да се јавите на нашите телефонски броеви, испишани се доле на екранот. Кажавме за оние 35 години од воведување на настава по шпански јазик и 10 години од воведување настава по португалски јазик. Така е. И тоа ќе биде дел. Денеска и тоа се обрати факултетот, филолошки факултет се обрати, потребен им беше простор за изложба и за промоција на еден дел од нивниот целокупен настан. Знам дека е дводневна име прославата и се обратија кај нас, излеговме во пресред како и на сите останати. Такви имате постојано, така? Така е, затоа е јавна соба. Така. Тоа е идејата практично. Да, добро, некои од граѓаните веројатно не знаате сега што е тоа јавна соба. Некои имаат и други асоциации на јавна не знам што, ама не е тоа. А не е тоа. Јавна соба си е јавна соба, така? Да. Ми се допаѓа тоа што комуницирате и сте во добра соработка со културните институции во Македонија, па така и 5+ имаат што да ви кажат, изминатиот месец има аниматорите многу што сработиле и тоа ќе биде дел од нивната работилница, да? Повеќе за ова? Да, токму така, че имаме таа линеарна соработка со културните институции, конкретно редовно соработуваме со Мала станица, односно Националната галерија, од добра соработка со Музеот на современа уметност, проектот Титово
во Африка слики на солидарноста, ево соработка со Музеј на Југославија од Белград. Исто така и во целиот регион имаме одлични партнери со кои што соработуваме. Значи се работи на реципроцитет, не само од сега, него од постоењето на јавна соба, зборам како правно лице. Редовно се увезуваат, да кажам, програмски активности, меѓутоа и од друга страна и извезуваме наши проекти, зборувам македонски, кои што ги представуваме секој со гордост во целиот регион, од Тирана, Софија, Аха, и Белград. таква соработка остварувате. Така е, има јавна соба организира и патувачка изложба на македонски дизајн, која што на годишно ниво ги посетува сите тие фестивали на дизајн, како што ние сме домакини на дизајнот, неделата на дизајнот во Скопје. Бараме и реципроцитет да нашиот македонски дизајн биде виден надвор. Да, бев на едно такво случување кога имаше накит. И навистина беше 2 дена беше фестивал на накит. Така е. Да, така е. да. Фестивал на накит кој Многу изложувачи имаше, што навистина јас се фрапирав колку гости има најправен и колку имаше посетеност. Да, беше одлично посетен настанот, така да добро помина, добар одзив секако од страна. Уште нешто би сакала се да кажеме. Ете, ќе биде и поинаков понеделник понатаму, нели, после роденденот, со забава и смење заедно со Ивана Наскова, тоа е стендап, така? Стендап со Ивана Наскова, нови текстови, нови шали, нов програм, сакаме да го представиме, ќе биде представен 3 пати, 3 понеделника ќе биде последователни. Дружење со Ивана Наскова. Да, со Ивана Наскова, да, истата програма, само ќе биде прикажана во 3 понеделници, и затоа што луѓето не секој пат можат да стигнат доколку само еднаш се одржи таква програма. Да, потоа го спомнавме Дизајн Викот, 7 веќе издание ќе се случува кај нас. Иновативни производи, работилници за мали и големи, музика, презентации, сето тоа во Центарот за дизајн и иновации. Што Така е. од ова поконкретно може да очекуваме? Мало проширување, оваа година ни се... И датумот е? 22 до 26 ноември. Да. Компанијата Lux Lighting and Living на Водњанска веќе се приклучува како втор партнер, како локацијски партнер и програмски партнер. Идејата оваа година е да покажеме дека може целиот тој потек што е од 50-та дивизија да прерасне во една културна средина, културно-забавна средина, и се надевам дека од следната година веќе ќе може да приклучиме уште неколку Ова знаете на што локации. ми звучи на Манхетен, Авенија 5, а? Така, Нешто така. амбицијата е голема, меѓутоа Ќе успеете, мислите во тоа? ќе успееме да го направиме. Ги имаме вистинските партнери со кои што може да го направиме тоа, и го поставуваме како за цел за следната година. Оваа година беше прекасно да го поставиме за цел, и ќе беше фиаско доколку само се направеше по секоја цена. Сакаме кога ќе се направи да навистина изгледа на нешто прописно. Да. Бесплатен е просторот, заедничко работење, концептуална продавница, прототип работилница, библиотека, продажни базари, сето ова е во склоп на Центарот за дизајн и иновации, ликовни дизајн изложби, професионални презентации. Што понатаму, што би сакале кој човек да дојде и да има што да ни каже нам, да не подучи, да не научи, да ни покаже? Па видете, имаме проекти кои што секојдневно ги развиваме со голем број на партнери, и тие се на некој начин иницијалната каписла за нови проекти. Знам дека Се и дел од раѓаат гастрономијата ви е тука. Да. Имате храна од таа земја, Така. земја, па деновите ви се посветени на некоја од земјите, да? Ги дознаваме, учиме повеќе за најразлични култури, токму преку храната, кулинарските работилници, што се изведуваат од работилници за најмлади до работилници професионални за возрастни или семипрофесионални, би рекол, за некои што сакаат да постанат кувари или сакаат на некој аматерски начин да се унапредат во кулинарството. Меѓутоа сите тие проекти, да кажам, програмски активности не носат до една нова идеја, детектираат нови потреби,
во општеството и тоа ви кажува дека постои потреба, постои дупка на пазарот и таа дупка на пазарот треба да се исполни. За следната година се предвидени малку поголеми проекти, позамашни Може да откриеме нешто? Мини детали се тоа што ќе се работи со лица со посебни потреби, ќе се основа компанија во која што лицата со посебни потреби ќе бидат и вработени и ќе управуваат со тој дел од компанијата, која што ќе биде секако самоодржлива, се работи за бизнис, не се работи за донација или грант. Вие им давате можност на лицата со посебни потреби да си го Така е. покажат Така и своето имавме вистинско... неколку обиди, луѓето во јавна соба, да кажем, изразија спремност за да ги прифатат лицата со посебни потреби, во неколку обиди. Имавте и настан, знам, со децата од Даунов синдром. Така е. Тие послужуваа и беа Во недела, во неколку забава. часови, од 2 до 3 часа, во завис од можностите, доаѓаат, вежбаат и работат. Некои работат на бар, некои послужуваат, изработуваат други работи. Неретко се и вклучени во настани кога може да бидат вклучени, нормално кога корисниците на просторот дозволуваат да такви лица ги послужуваат за време на катерензи, коктели и слично. Значи пробуваме да ги инволвираме во работењето. И за целта е да се створи еден модел кој што навистина ќе ги интегрира и тие лица нема да бидат понатаму товар ни на општеството, а нема да бидат ни на семејството. Ни на маргините. Така е. И ќе бидат општо прифатени. Постои една формула на која што работиме заедно со британската амбасада, со организација од Лондон, Даунов синдром Косово, секој со различна експертиза ќе се вклучи и ќе се развие еден модел за вистинска интеграција, зборувам, и вработување. И дури вработување, да. Да слушнеме кој ни се јавува. Добро утро, за кого? Ало? Да, добро утро. Ало, добро утро. Добро утро, се слушаме, повелете. Се јавувам од Битола. Добро утро, Битола. Моментално ве гледам. Емисијата ви е стварно прекрасна. Благодарам. Ме испровоцира ова Центар за дизајн и иновација да се јавам. Добро. И поздравувајќи го господинот Александар, сакам да го прашам дали во нивната работа вклучуваат нешто како аматерски изложби на одредени уметници аматери. Аматерски изложби на Одредени уметници аматери. Низ аматери Македонија. уметници низ Македонија. Да. Тоа ви е прашањето? Да, као например речеме има многу млади луѓе кои творат по смисла на дома нешто сликаат, дома нешто прават, па нема каде да одат. Нема каде да Има се го луѓе- представа тоа. Да. Има Добра. луѓе кои што например освен сликарство имаат, ајде да речеме, нека си пирографија, некои си модели и така натаму. Дали тоа некаде може и во центар во овој центар да се изложи као аматери? Добро. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав ете до Битола и благодарам што ни се јавивте, бевте дел од информативната отворената информативна и утренска програма на телевизија Нова. Слушнавте? Да, го слушнав. Имате неколку примери на ликовни изложби во јавна соба кои што се и материализирано во изминативе 2 години. Тоа не се да кажам академски сликари, туку се луѓе кои што се Аматери. единствено се многу талентирани и заслужиле да нивните изложби бидат представени во јавна соба. Така да не гледам никаков проблем. Веќе Да сме имале дојде такви, господинот или нормално. тој што- Веќе сме да. имале неколку изложби и сметам дека и ќе имаме во Да. иднина. Да. Затоа што е целта да откриваме нови таленти. Да, ете, слушнавте и сами, слободно бидете дел од јавна соба, дојдете и ќе ве пречекаат и ќе ви понудат нели соработка. И досега имало таква интенција да Токму покажете таленти без разлика дали се професионалци или дали се аматери. Така е. Да. Кажавте дел од програмата за идната година, ете ми се допаѓа програмата што не ги ставате веќе оние деца со посебни потреби на маргините, туку ете си дел од јавна соба. Што понатаму за идната година веќе? Па повеќе ќе се обрне внимание на изработка на прототипови, гледаме дека е во стагнација, тоа е делумно би рекол и
Наша вина, ние долги години работевме на изработка на прототипи, односно стимулирање на младите дизајнери да изработуваат прототипи. Меѓутоа, голем број на програмски активности навистина не се постигнува да сегдека стигнеме и сето тоа го изработиме на начин како што ние посакуваме. Така да следната година навистина ќе биде малку повеќе посветена, бидејќи гледам дека продукцијата, дизајн продукцијата општо во Македонија е во некоја стагнација. А тука и вината ние си ја превземаме како еден неформален артикулатор на дизајн сцената. Морам да признам, иако се бавевме со покомплексни проекти, многу повеќе прикажувавме надвор од Македонија, значи извезувавме она што беше изработено во 2014 и 2015 година, го прикажувавме надвор, значи од Истанбул до Виена, а ја запоставивме на таа сметка ја запоставивме домашната продукција. Туристите само кусо, што најчесто сакаат да пробат, да вкусат и да видат? А да е наш највеќе ги интересира прогресот, се што е изработено од младите дизајнери во мали серии, што е специфично за ова поднемје. Тоа е тоа што ги интересира. Прво што влегуваат е во... Што најчесто пијат? Вино. Вино, да. Што најчесто јадат? Повеќе вегетаријански некои... Вегетаријански? Да, вегетаријански некои оброци. Ајвар, не? Не, ајварот толку секси би рекол, помина модата. Чварки. Може. Може чварки. Да, ви благодарам за денешното ваше гостување. Александар беше тоа Велиновски од јавна соба од Центарот за дизајн и иновации. Една јавна соба, 2 години роден ден и 3 ката забава имате на 28 октомври, а ИТН или И така натака продолжува. Бидете на фреквенцијата на телевизија Нова.